Добар ден, драги ученици! Добре дојдовте во е-училницата по географија за шесто одделение. Денеска ќе зборуваме за Сонцето како наша најблиска ѕвезда. Кои се цели на часот? Целите на овој час се да го препознаваат Сонцето како наша најблиска ѕвезда, да ги објаснуваат карактеристиките на Сонцето, да ја опишуваат градбата на сончевата маса и да се научи дека Сонцето е фактор за животот на Земјата. Поимите што ќе се користат во текот на излагањето на оваа наставна содржина се галактичка рамнина, апхел, перихел, Сонце, сончево јадро, фотосфера, хромосфера, сончева корона, сончев систем. Во продолжение да видиме каде е местоположбата на Сонцето во Вселената. Местоположбата на Сонцето во Вселената, како наша најблиска ѕвезда, е еден мал дел од големиот ѕвезден облак наречен Галактика или Млечен пат. Сонцето во својот сончев систем се наоѓа во средишниот дел на така наречената галактичка рамнина, на оддалеченост од 30.000 светлосни години од центарот на галактиката. Како наша најблиска ѕвезда, Сонцето од Земјата има средна оддалеченост од околу 150 милиони километри. На 22 јуни, Сонцето од Земјата е оддалечено 152 милиони километри и оваа положба се нарекува апхел, додека на 22 декември Сонцето од Земјата е оддалечено 147 милиони километри и оваа положба се нарекува перихел. Без Сонцето на Земјата не може да се замисли живот, бидејќи тоа е главниот извор на топлина и на светлина. Сонцето спаѓа, ученици, во групата на мали ѕвезди, џуџиња, иако има пречник кој е 108 пати поголем од пречникот на Земјата. Со својата температура на површината од 60 до 70.000 степени Целзиусови, Сонцето припаѓа во групата на ѕвезди со средна усветеност. На овој слајд можете да видите како е претставена, односно која е оддалеченоста на Земјата во однос на Сонцето. Во продолжение ќе видиме нешто за физичките карактеристики на Сонцето. Како усветено небесно тело, ученици, Сонцето се состои од четири сфери, кои се разликуваат по своите физички карактеристики. Тоа се сончевото јадро, фотосферата, хромосферата и сончевата корона. Сончевото јадро, ученици, и фотосферата се погустиот дел од сончевата градба, во кој се наоѓаат главниот извор на високите температури, додека хромосферата и сончевата корона ја градат сончевата атмосфера. Поради високата градба од Сонцето, постојано се рефлектира јака светлина и висока температура во околината што го опкружува. Токму и поради големата површина, ученици, Сонцето има многу поголема градба од сите други небесни тела околу него. Помалите пак небесни тела, поради големата привлечност на Сонцето, се принудени да се движат по одредени патеки околу него. Сонцето, деветте планети, природните сателити, планетоидите, големиот број на комети и метеори го сочинуваат нашиот сончев систем. За настанокот, ученици, на сончевиот систем постојат голем број на хипотези, односно претпоставки. Како најверодостојна се смета Кант-Лапласовата хипотеза, која тврди дека сончевиот систем настанал со распаѓање на една голема прамаглина. Во продолжение, ученици, да видиме кое е влијанието на Сонцето за животот и изгледот на Земјата. Сонцето, рековме дека зрачи голема светлина и испушта многу висока температура. Поради оддалеченоста на Земјата од Сонцето од 150 милиони километри и заштитата што ја има од својата атмосфера, до Земјата доаѓаат само умерени, подносливи температури и светлина. Токму ваквата умерена топлина и светлина се главни фактори за развојот на растителниот и животинскиот свет и секако развојот на човекот, односно населението на Земјата. На крајот од оваа видеопрезентација имам задача за учениците да ги прочитаат исказите и да одговорат дали се точни или неточни. Под еден: Сонцето заедно со својот сончев систем се наоѓа во средината на галактичката рамнина. Сонцето е наша најдалечна ѕвезда. Под три: сончевата маса се состои од пет концентрични сфери. Под четири: Сонцето е природен извор за живот на планетата Земја. Како дополнителна задача да го проследат видеото на дадениот линк. Доколку сакаат да го проверат, односно да ги проверат исказите дали се точни или неточни, на следниот слајд имаат листа на одговори. Под еден, одговорот е точен, под два неточен, под три неточен и под четири точен. Драги ученици, благодарам за вниманието, се гледаме во некое наредно видео. Довидување.